Провокативните содржини кои два месеци го грдат споменикот на револуцијата во центарот на Тетово утринава беа покриени со бела боја, како и многу пати досега за единственото обележи од времето на НОП. Надлежните од општина Тетово не се погрижија и покрај многобројните апели на сојузот на борци, работата во своји раце ја презедоја музеот на Тетовски крај, го фарбаа споменикот и најавија дека ќе ги санираат оштетените делови. Упати апел повеќе да не се сквернава спомениците, а за тие кои сакаат да се докажуваат на уметнички план, музеот може да им обезбеди слободни површини за цртање на графити. Со графики што сакаат, ќе обезбедиме ако треба еден дел во градот да биде, да се докажат тамо со нивните дела, со графити, само да не бидат сквернавени спомениците. Наградувањето на споменикот е честа слика која ја затекнуваат од боречката организација. Апелираат обележето да остане во иста состојба како на денешниот празник посветен на борците. Се надеваа дека национал-романтизмот ќе го снима кај граѓаните, но и кај општинските власти кои од независноста на Македонија не се грижат за обележето од НОП. Оптимистички размислуваат, затоа што веќе и за најболното прашање, враќање на спомен бистите на хероите Џоце Стојчевски Амбарч и Тодор Ципovski Мерџан во центарот на Тетово, локалната власт почнува да дава зелено светло. Во последно време се прават обиди и преку Сојузот на борци, меѓутоа и преку општината. И сметам дека и од централно ниво, дека овие споменици би требало годинава да бидат поставени. Затоа добивме ветување од овие фактори. Бистите на двата херои пред 12 години без никаква одлука беа трнати од градскиот плоштад поради негова реконструкција. Сојузот на борци има изработено идејно решение за Амбарч и Мерџан да се вратат до споменикот на револуцијата, но досега локалните власти во неколку наврати одбиваат да донесат решение за повторно враќање на хероите, со образложение дека за тоа треба сите советнички групи кои се дел од Советот на општина Тетово да постигнат консензус.